Нов предупредувачки аларм од приватните превозници до градот Скопје. Ако не им се исплатат парите што им ги должат, веќе нема да возат. До петок ќе возат само до 10 часот изутрина, а потоа ќе одлучат што ќе прават понатаму. Нашиот долг е огромен, немаме земено пари дел од јануари. Значи имаме една третина земено за јануари и до ден денешен, а задниве 3 недели цели немаме земено ни еден денар. Сумите се од 110 милиона до спејани пари, а имаме плюс еден месец што не ни е уште фактуриран за јуни. Приватниците алармираат дека се наоѓаат во многу тешка финансиска состојба бидејќи градот со месеци не им исплаќа пари. Од јануари годинава имаат земено само дел од средствата. Дел од нив имале средба со директорот на ЈСП Скопје, кој сега е разрешен и кој им ветил дека постепено ќе им се исплаќаат за останатите средства, како и дека до септември целосно ќе им се исплати долгот. Во моментот немаат никаква најава што се случува по неговото разрешување. Јас можам да ви кажам за директорот што бев, јас лично бев кај директорот на состанок и директорот ни вети дека ќе пушта тековно пари, најмалце ќе пушта пари у текот на неделата и поголемата сума ќе ни ја даде за кратко време и ќе не израмни до септември, се ќе ни биде на нула. Дел од нив велат дека веќе имаат огромни долгови на бензинските пумпи, а дел од нив се соочуваат и со тужби. Велат дека имаат пари за да возат само за уште ден-два. Градоначалничката Данела Арсовска тврди дека приватните превозници не возат редуцирано, туку редовно. Смета дека е дезинформација од непознат извор дека градот им должи пари. Јас колку што знам, такви долгови нема. 140 милиони денари се премногу пари. Тие информации треба да се проверат со ЈСП. Градот Скопје нема никакви финансиски односи со приватните превозници. Скопјани речиси 2 години се жалат од јавниот превоз бидејќи автобусите се нередовни, а кога доаѓаат се преполни со патници. Приватните превозници штрекуваа половина година од декември 2022 до мај лани поради долг од 1,5 милион евра.